като домна култура одлучихме одбележувањето на месецот на книгата да го започнеме со промоција на книга. И тоа не на било кој, туку на една прекрасна жена, која што вечерва открива Паланка, допатува специјално да не почести со незиното присуство и да ни каже нешто малку за својата душа. Ирена Белешковска, добре дојде. Голема чест и големо задоволство ми причинува, како што рече и вашата директорка, е тоа што вечерва овде меѓу сите нас најголеме бројот на младината. Верувам дека истото чувство го има и Ирена Белешковска, бидејќи не само што е поет, туку таа е и голем поборник младината да биде онаа нишка на еднината која што ќе ја продолжи културата, ќе продолжи да ја негува културата и пишаниот збор на секаден и светот. Дали знаете дека поезијата не е само пишан збор, не е само имагинација или привид, ниту само бледо исчитани стихови? Кога ќе се направи вистински спој од бура, од емоции, изнесени низ призмата на уметноста, па ако додадеме и крикот, топлината на душата, ќе настане вистинска експлозија која еруптира од петиците, низ диафрагмата, па низ корупката на срцето и на крај се чита преку изразот на лицето. Ете тоа е поезијата. Ете токму тоа е она што јас секој пат кога ги слушам, ги читам, сушност истото ова и го преживувам, кога ги слушам и ги читам стиховите на Ирена Белешковска. Јас ќе започнам со едни токму нејзини стихови, бидејќи токму во оваа песна всушност и јас ја гледам вистинската Ирена. Таа песна е насловена како таа. Подалечна од млечниот пат, поблескава од сонцето, поуморна од Сизиф, сепак благодарна и милна, и силна, и луцидна ко ден. Црничка е кротка крај поток, крај вруток, и лавица е силна крај младенче свое. Звезда е што се раѓа, комета што паѓа. Пријателка е моја драга, со срцето вселенско без имена. Летото и жештината поминаа, и еве сега во првите денови на есента решивме токму во месецот на книгата да ја промовираме стихосбирката Топли одрони на Ирена Белешкова, и тоа токму овде во пријателскиот пробиштип, кај луѓе блиски на нашиот менталитет и на нашите чувства. Ирена всушност е голем родолюбец. Тоа се гледа во многу стихови во стихосбирката, а ќе го докажеме тоа и преку едни нејзини стихови, сместени во песната Корени. Еден друм, ко мудрец ум, предолг, а набрзден ме дели од јатката, ко од орев оделена на гнездото под стрејата, од дедовата куќа трошна. Таму хоризонтот е мој грст. Го дофаќам со еден прст, му правам радиус и кружам долж патеката што баба ја одела пеш. А утрото е тука и смрт, и воскресение. Сонот овде сонуван е пророштво и спасение. Ме мами своината, ме плени убавината на селото, на предците. Еве, итам на налани со сомун врака врел. Навистина ми е драго што имам чест вечерва да ја промовирам оваа поезија, и навистина не можам да ги најдам точните зборови со кои што би сакала да се изразам, за да можам да допрам до сите вас. Но затоа, еве, може би ќе имате чест да ја земете книгата во рака и самите вие да прочитате и да го процените оно што јас сега покажувам. Доаѓајќи овде на промоцијата, сакав да кажам, да запишам, да концепирам што треба јас да кажам како автор, како поет, како поетеса. Ама мислам дека што и да напишеме, што и да напишете, нема да биде така автентично доколку не вметнете во него каква било реална емоција која што во моментот ќе ја почувствувате и која што треба да ја возвратите. Така и јас ќе ви возвратам вам, сите вас што сте дојдени тука,
нема да говорам за моите песни. Се надевам дека ќе заинтересира да, да имате примерок во вашата лична библиотека. Би сакала да кажам дека во овој буквално еродиран свет, значи ерозијата на сите морални, обштествени норми, човекови, какви било карактеристики што треба да го одликуваат човек, значи во овој еродиран свет, може би мислата, па и мислата искажана преку писмо, проза, поезија, новинарство, преку собствена мисла, е нешто што е најслободно и што има слободен лет и слободен пат. Слободен лет и вие одбирате каде ќе одлетате, како пеперутка. Се надевам дека секој од вас и од нас ќе одбере цвет, бидејќи животот е бои. И сите бои од палетата имаат нијанси. И сите тие нијанси се со многу тонови, нели? Значи, ако е црвено, некогаш е светло црвено. И некогаш е убав момент. Ама некогаш умее да биде и бордо, да има боја на крв или боја на вино. Па вие одберете која нијанса и кој тон ќе го носите во животот и со кој бои ќе ги сликате сите ваши моменти, денови и сликите што ги оставате за вас. Јас би прочитала само една моја песна. Бом временска. Акробатски умешно ги минуваш сите струни и тајки ком процепот на душава ми страдна и бараш цирка да се вовреш што потом. Трепетлива ко колибри, нема како вечност. Се колнам на верност пред тебе и Бог. Молњевито, без ни тронка страх, се нурна ти во понорот најдлабоко во срцево и која мор го запечати за навек. Заплака знај и небото во мигот тој, штом вети, дека ќе си вечно мој.